Продолжуваме понатаму со остатокот од содржините. Овој утрински компас ќе го посветиме на една навистина невообичаена представа под Готвено, така се нарекува, ќе се изведува утре во Макабар во Скопје. Јас би рекла, тоа имавте можност да го видите од генералната најава дека ќе ве внесеме во светот на музиката, храната и театарската игра заедно со моите денешни соговорници, на тој начин ќе ја доближиме приказната која што ја носи токму оваа представа. Можеби дел од вас ја проследиле во еден сосема поинаков амбиент кога се играше во Чучер Сандево, ќе знаете за што зборувам, верувам оние кои што нели биле дел од оваа приказна, но веќе последниот период може да ја погледнеме во Макабар во Скопје. Токму една таква изведба следува утре и за сето тоа, за приказната и за што носи истата, односно за оваа представа и каква приказна носи истата, денеска зборувам со дел од актерската екипа, до мене Слагена Вујошевич, Нина Елзесер, исто така актерка, и секако Дејан Спасовиќ, режисерот на ова уметничко дело. Добре ни дојдовте. Добре. Јас морав така некако да споменам и да го надоврзам Чучер Сандево, бидејќи мислам дека тоа е некоја зборче кој што навистина многу асоцира последниот период на представата. Ќе започнам од режисерот за целата идеја и како се роди Подготвено, затоа што е навистина една невообичаена театарска представа која што не нуди само можност да појдат луѓето и да уживаат во театарска изведба и дружба со актерите, туку е многу повеќе од тоа. Ха, како се роди? Има долга и кратка приказна. Некоја средна за нас. Да, да, да. Да. Пред се сакам да споменам дека тоа што го споменавте Чучер Сандево, во суштина, тоа е местото каде што јас со мојата фамилија живееме веќе неколку години и мојата идеја е, значи, оваа представа, односно овој театарски перформанс е во суштина еден од поголемите настани кои што јас планирам да биде составен дел од руралниот културен центар Ракатрак, кој што полека последниве години полека се етаблира. И главната идеја на овој рурален културен центар е дека настанот не мора секогаш да се случува во центарот. А и кога не се случува во центарот на градот, добиваш некои екстра работи, како што е самиот тој момент дека си некаде на некое друго место и работите ги доживуваш малце поразлично. А што се однесува до овој театарски перформанс, средната приказна, нели средно долгата приказна, во суштина е дека тоа е нешто што се крчка во мене или во мојата глава некои 15-ти на 16 години веќе. И во едно некакво си, не знам, во една состојба, беше многу интересно што би било кога самите себе би се сретнале во различни возрасти на едно исто место, како би бил тој диалог. Тоа беше првата премиса. И после понатака почна да се развива приказката, да се лепат некои работи, да се одвојуваат некои работи и дојдов до еден концепт каде што навистина што би било една жена би се сретнала самата себе на 18 отприлика години, на некои 30-тина години и на некои 50-тина години, бидејќи тоа е нешто што често го сретнуваме кај сите нас, тоа е на моментот дека ех, да ми беше овој памет тогаш. Тоа е некаква си една и секогаш ми е прашањето, е добро да ти беше, што ќе правиш? Е тука е главниот потик за мене да пробам да навлезам во оваа цела тематика, бидејќи навистина ајде сите да се ставиме во таа некоја состојба, да речеме, е, да се сретнам сами од себе, кој знае што ќе си кажам на младиот. Ама никогаш не кажуваме, а дали младиот ќе прифати тоа што ќе му каже тој постари. Пошто, значи, некако искрено верувам дека живото што го поминуваме е тој што треба да го поминеме. И не треба ништо да менуваме и да се каеме од тоа што сме го направиле. Веројатно ништо нема да се смени затоа што тој така размислувал, нели, на таа. Не, ама сите ние така размислуваме. Сите ние така. И тоа и секогаш планираме, а кога ќе имам толку години, да, па ќе, не знам, ова ќе го направам, ова ќе го направам. Сега тука кај што си, е тоа е тоа. Што ќе биде не знаеме, што било не можеме да го промениме. Дејан, зошто жената во фокус, а не можеби мажот? Затоа што велиш да размислува првично од себе, се тргнала, а потоа си велиш што би една жена на во млада, средна и возрастна доба. Тоа е многу интересно, да. Значи, кога зборувам за оваа представа,
понекогаш ултрафеминистките ми кажуваат, е, сега тоа е, како се викава, на мен токинг или како го дадете. И сега мажат ќе раскаже, менсплейнинг, да, мажат ќе раскаже за жената. Не, јас не раскажувам за жената, јас нешто што мојот живот го направил вако како шо е, тоа е, нормално, мојата мајка, мојата баба и сите жени со кои што сум обкружен. И тоа е нешто што јас сум денеска вако како што сум, бидејќи на силното влијание кое што го има секоја една жена врз луѓето околу себе. И машките, и женските. Така да, тоа е еден за мене силен архетипски момент да видиме. Значи, јас не сакав да се занимавам со феминизмот како таков, бидејќи феминизмот е нешто по мене, нешто што се занимава со екстериалноста, надворот, тоа што е, што е влијанијата на жената. Мене ми интересираше, јас, што е тоа внатре, внатрешниот диалог на една жена, што е тоа интимните работи, кои се тие, зато многу ретко разговараме за тие, многу ретко жените имаат можност да кажат нешто што е, што е внатре во нејзи, што не да јас да ја раскажам на жената вака треба да, или жената ти дојде да ти каже ти треба вака, ти треба, не, кажи ти внатре што ти е. Тоа беше мојот потик да стигнеме да не јас да објаснам на жената, него да жената да објасни за себе самата кои се нејзините чувства, емоции, размислување, стравови, копнежи, стремежи, така, доживувања. Така да, и ај друга да работа е убаво да се работи со актерки, така да зашто не. Тоа на крајот. Убаво и со актери да се работи, не, не. Ама убаво со дами. Па сега предизвикателно е. Слагена, претпоставувам ти си средната генерација, така со оглед на тоа што и Билјана Драгичевиќ-Пројковска е дел од актерската екипа. Поздрав до Нејза, сигурно. Поздрав до Нејза, да. Како ја прифати, како ја доживеа оваа улога? Како еве многу работи Дејан спомена низ призмата на жената, ама да видиме жената од средната генерација како ја доживеа. Интересен е фактот дека всушност Дејан ми ја принесе оваа идеја неколку години предходно, десетина години. Да, па тој рече идејата од пред 15, да. Значи добро. Да, кога веројатно јас требаше да бидам најмладата. И сум многу срекна што тогаш некако не сам наместила куцките, туку баш се наместила сега и овде. Кога се чувствувам и некако доволно зрела за овој потфат, што и комплимент за Нина, таа е зрела во моментов. Да, меѓутоа, знам за идејава веќе некое време, меѓутоа сега некако се наместија сите коцки за служувалката да се биде направи, комплетна, да се биде комплетна. И многу е интересно да се и мислам досега сум играла во разноразни театарски проекти и филмски во кои што сум создавала ликови кои што се прилично различни од мене, а овде неизбежно беше копањето по себе и секоја нова изведба откривам нови работи за себе. Мислам, тоа се случува во секој лик, но ова е некој мојата возраст, моите дилеми, моите стравови, моите прашања. Баш на оваа возраст на која што си. На која што сум и со сите работи кои што мене во моментов ме засегаат, лично. Излегуваат преку текстот на двајца, тројца македонски автори, од кои што едната е жена, а другите се мажи. Така да и тоа е многу интересно, ево, кога ги спомнавме машко-женските односи. Во текот на целата представа ние користиме текстови на повеќето се машки автори, значи го имаме Блаже Конески, поезија негова, го имаме Ѓоко Здравески, кој што е чија што поезија и проза ја користиме, и тоа е многу интересно како една поезија се претвора во драмски текст. Потоа имаме го имаме Едвард Олби, трите високи жени кои што единствениот драмски текст всушност, од кој што имаме извадоци. И единствената жена авторка Елизабета Баковска. А сите тие текстот кога го слуша публиката, ние многу често после изведбите разговараме со публиката и секогаш ги прашуваме, ги чувствувате ли лепенките помеѓу еден автор и друг автор, бидејќи така добро се испреплетени репликите, што не се чувствува кога ние всушност говориме поезија, така. Кога говориме, а сето тоа звучи како да е од име на една жена која што се приспитува себе си на различни возрасти.
Така, Нина, ти си една од поновите актерка од поновата генерација и пред малку Слагена ти даде еден комплимент, јас се надоврзувам на истиот. Како, мислам дека е вистинска ретка привилегија за млада актерка да игра во еден ваков невообичаен проект, затоа што ете не секогаш и секој пат нели во кариерата може да се случи вакво нешто. Ти си најмладата, нели? Во играта, како ти ја доживеа целата оваа улога, целиот процес на подготовка, дружбата со Деја, не знам претходно дали се познававте, твоето искуство гледано на оваа представа? Да, не се познававме претходно. И мене овој процес ми е многу драгоцен, баш поради тоа што се случи непосредно по моето дипломирање. И баш како што и насловот подготвено, така и мене ми е така овој процес, мислам така го чувствувам како некакво подготвување за во реалниот свет. Зашто се те чека и понатака? Да, што се ме чека и понатаму, баш поради тоа што сум и најмладата од сите три цвети кои што ги играме. И велам дека беше добар процес за едно мое подготвување за во реалниот свет, поради тоа што и во самиот процес многу работевме на себе, многу работевме, како што каже и Дејан, на нашата внатрешност, на нашата интима. Исто така работевме едни со други, работевме на тоа да се почувствуваме на едно поинакво ниво. И покрај тоа, исто така, покрај тоа што ние толкуваме различни возрасти на ликот на Цвета, исто така и ги толкуваме трите аспекти на жената. Тоа се вештерката, малото девојче и еротската, односно возрастната жена. Вештерката, малото девојче и еротската жена. И тоа го сватифме дека една жена би го постигнала својот врвен потенцијал кога сите тие три би биле во некаква хармонија, кога тие би комуницирале сложно една со друга. И тоа е нешто кон кое што се стремам и кое што ми помага многу и во секојдневниот живот. И како актер, исто така. Само ако смеам, Слободно. Кога спомна вештерката, секоја што е, има еден многу интересен, поради приказките нели, што сме ги читале, вештерка е нешто неубаво, но... Така звучи. Да, така звучи. Ние така сме научили. Но самиот корен на вештерка дојде од вешт. Вешт. Добре. Вешт. И сега, тие сите во историјата, сите жени што биле вешти, не можеле да ги контролира никој. И затоа биле анатемисани. Тука е оној многу интересниот аспект. Тука е еден од првите работи кои што треба да се разбере за архетипот на жената, дека вештината на целото едно човештво иде преку жената. Тоа е моето мислење, а мислам дека историјата тоа ни го покажува. И ако сакаш да уништиш едно општество, одземи ги вештината на вештините на жената. Вклучително и готвењето. Е, кога веќе го споменавме готвењето, храната ја подготвувате во текот на самата представа? Ја дегустирате и вие и публиката? Да. Ето, да. Тоа малку да им го доловиме, веројатно и таму може би подготвено, нели делот, так, односно името на самата представа, чисто да им доловиме на гледачите дека вие... Да, да им доловиме на гледачите. Јас така споменав и во најавата дека преку храна, музика и театарска игра ќе се долови приказната. Ние во текот на целиот процес, покрај тоа што работевме на текстовите, работевме на себе, се слично, научивме многу да готвиме. Дејан е еден голем гурман и многу вешт во кујната. И буквално секоја проба ни беше поврзана со некоја храна. Дали да ја јадеме, дали да ја готвиме. Да, но не храната како цел, него храната како средство како да стигнеш. Како средство за да се стигне до одредена цел. Храната е исполнета со различни вкусови. Точно, ние готвиме и за време на представата. Декорираме храна за време на представата. Во текот на представата може да се помирисаат сите мириси кои што ги готвиме, да се почувствуваат сите вкусови. Значи се погриживме целото, условно кажано, мени кое што се случува, да биде поврзано со сите теми кои што се отвараат, да биде сладко, горко, кисело, луто. Така што се е поврзано. Се е поврзано, ништо не е случајно. Се што се вкусува, виното кое што се пие, водата која што се служи на самиот почеток од представата, сето тоа е во функција на
целокупното доживување помеѓу уметноста и животот, како што ние си сакаме да го нарекуваме подготвено. Гледачите, односно публиката, со купувањето на билетот добива оброк. Да. Така, да. Добива буквално пред јадење, дегустација на сето она што вие ќе го... вино, музика, целосно уживање. Така. Да. Добива живот. Добива ако смеам буквален живот. Едно од главните премиси која тргнав со оваа приказна е дека некако тоа беше мојот прков внатре во мене дека јас не можев никогаш да ги почувствувам границите каде завршува животот, а почнува уметноста или каде завршува уметноста. Пример, за мене све тоа е испреплетено. Тој моментот на креација не е издвоен од животот. И ако веќе не е издвоен од животот, зашто да не пробаме преку животот да ги почувствуваме моментите на она што се вика возвишена креација на уметност, на момент на нешто што не ти се случува секојдневно, а е во секојдневието. Дали може би храната е органска од твое производство? Не, храната не е органска од моје производство, но се трудиме да биде храната свеже припремена и идеја целата... Да, пред се храната е вегетаријанска, бидејќи нормално се денеска знаеме дека се има вакви и онакви, така да дојдеме до... Погода на засите. Да, до некој мене има... А и ликот е вегетаријанска. Да, да, заради ликот, поради тоа што цвета е вегетаријанка. Да, и сега целиот муавет е во суштина дека ние сите три актерки, односно сите три возрасти, приготвуваат три различни јадења. Најмладата приготвува пред јадењето, средната го приготвува главното јадење и највозрасната го приготвува десертот. И тоа се во суштина, ако го земеме еден оброк, метафорично да го земеме, тоа е во суштина и цел еден живот. Зашто имаме пред јадење, главно јадење и десерт? Да. Зашто десертот е на крај? Зашто тоа благото е на крај? Зашто на почетокот е нешто што треба да те заинтригира за животот? Така да има све е некако поврзано. Се има поинта, да. Да, и ако вистински го разбереме тоа и во нашите животи, кога на брзинка нешто ќе изедеш и што јадеш, кој дел од животот го јадеш, дали благото, дали што ти треба, дали ти треба, тоа е многу интересно. Ние не сме битие само еднозначни. Цело време сме повеќе еднозначни битие. Нина, требаше да глумиш кога готвиш или тоа е ти исто нешто природно? Добро се снаоѓаш во кујната? Добро се снаоѓам, еве и они ќе кажат. Па да, мислам, тоа што јас го готвам во представата е нешто што го припремам од дома, бидејќи се работи за... Ајде, нема да откривам не мора многу. Се. Да, делумно е, нема делумно да е близиното припремено дома, делумно да. Се... Значи, тоа е како и во сите ресторани. Нормално, зависно од да, условите. Да, не, ама и во рестораните не ти приготвуваат све одеднаш. Нели? Мислам, све некогаш нешто е, има примејт за да се направи преподготвено, за да се направи после да се доработи. Тоа... Там, но морам да кажам дека неизиниот дел најмногу го сака публиката. Пред јадењето. Е, вкусно е или друга е поинтата? Превкусно е и се што е поврзано. Тука е муабето, затоа што рецептот е, например, неизин. Да. Јас и ги провоцирав актерките да дојдат до собствените рецепти. Ние импровизиравме, работевме, правевме работилници за готвење, да видиме вака, онака, но сите тие рецепти, тие самите дојдоа до тоа како треба да биде, кој е тој вкусот, што треба да го иницираш и сите готват во улогата, сите готват поради различни својата причини. Позиција, да. Сите ние готвиме, кога имаш 18 години, не готвиш за да нахраниш фамилија, не го готвиш заради не знам друго нешто. Да импресионираш. Да. Целиот овој разговор што го имаме ми асоцира на тоа дека подготовките биле предолги за ова подготвено што го реализирате веќе, или? Предолги како негативно или предолги? Не, како позитивно, затоа што треба готвење, треба кулинарски вештини, треба и рецепт да си сами си смислили така на така. Целијата подготовка започна во векот на особено пандемијата. Особено што да, идејата е 16 години, така ми кажа. Да, така што... 16 години, па 10 години. Па... Да, значи подготовките почна во текот на пандемијата, всушност, кога и беше малку под знак прашање како сега ќе правиме перформанс, во кој што ќе готвиме, ќе служиме храната, ќе идеме непосредно со публиката, тоа уште не го споменавме дека буквално целиот концепт е сместен како еден вид домашна слава, така што лимитот на гледачи е сведен на 18 луѓе. 20-тина луѓе во зависност од просторот во кој што настапуваме и публиката е постојано тука присутна до нас, значи не
буквално непосреден контакт се остварува и секоја нова изведба зависи во зависност од тоа каква публика дошла, бидејќи секој гледач со себе носи своја приказна. Во текот на самата изведба се разменуваат многу погледи и сите тие погледи влијаат и на нас како актери во нашата изведба, но и на самата публика. Така што секоја наредна изведба е нова, необична. И различна, да. Да, почнав да зборувам всушност за колку време се подготвува, некои месеци, па, два, не подолго од било која нормална представа што се 20, околу 2-2,5 месеци се приготвуваше. Целокупното, да, со тоа што... Но начинот, извини, да. Но начинот на кој што јас сакав да ги направам тие некакви проби, што би ги рекле, не беше да биде класична проба, ајде да седнеме да го прочитаме текстот, па да видиме што ќе направиме, него сите тие работи, дури и текстот, ние го пробувавме, на почетокот дури немаше фиксен текст. Се беше некако флуидно, се додека не дојде до еден момент. Најметафорично може да се каже како една дестилација. Нели, имаш еден огромно лојзе и од тоа лојзе после излегува една прекрасна ракија. Арнама, не можеш да кажеш од кое грошче, кое... Него све тоа треба да се ферментира, па да се дестилира, па да се пак дестилира. Така да така некако го гледам овој целиот процес, дека до тој производ, денеска што дојдовме, е дестилација на многу работи. И сите ароми што ги добиваме во овој дестилат се во суштина поминати низ нас. Сите тие процеси, сите тие работи што сме ги поминали. Нина, освен што публиката најмногу го сака твојот рецепт, каква е реакцијата на... Затоа што спомени Слагена, непосредна е, тука сте блиску, секој пат е различна, ограничен е бројот, па и да им порачаме да дојдат и гладни, така и гладни и жилни за представа, но и за добра храна. Како реагира публиката? Затоа што верувам дека со оглед на тоа што ова е навистина една невообичаена представа, па претпоставувам и посебно задоволство да се биде дел од една изведба. Да. Па има една реплика во Затоа што велите и дека си контактирате по представата, се правите или ги пивате нивните впечатоци. Да. Секогаш после представата има дискусија, но и за време на представата никогаш луѓето сакаат да си кажат по нешто бидејќи толку не чувствуваат блиску што сакаат да влезат некако во нашиот свет. И тоа е реално целата таа слава, да ја речеме, е наш заеднички свет со новата публика секој пат. Има една реплика од представата што вели мојата вредност не се мери по тоа колку сум создала, туку по тоа колку животи сум допрела, дури ако се работи за еден човек. И мене некако тоа ме води низ представата поради тоа што имаме толку непосреден контакт што е неизбежно да ги чувствуваме сите тие луѓе. И како што тие не чувствуваат нас, така и ние ги чувствуваме и некако заедно постоиме во тој момент и заедно создаваме еден живот. Колку што ние сме го создале тоа предходно во тие 2,5-3 месеци, толку публиката секој пат одново и дава, да, одново го создава тој живот. И мислам дека тоа е многу драгоцено. И затоа секој пат се радуваме на секоја публика и секој пат е едно ново искуство, убаво за сите нас. Утре е изведбата, 4. Да. Март, во колку часот? Во 17 часот. Во 17 часот, Макабар во центарот на Скопје. Ја променивте локацијата последниве неколку изведби. Дали тоа влијае на актерите во однос на играта или е лесно прилагодлива? Да, ние ја променивме, игравме и во Чучер Сандаво, игравме и во МКЦ во ресторанот за време на фестивалот МОД. Игравме и тука. Оно што е убаво во со овој перформанс е тоа што е лесно спаковлив во и емотивно лесно спаковлив, иако нели си бара многу реквизити. Во секаква атмосферата ние ја носиме со себе во секој дом. Така што сме многу отворени и за приватни забави, отворени сме и за фирми, за тимбилдинзи. Ова е перформанс кој што прави едно будење, едно освестување ново, кое што ми се чини дека е отворено за сите простори. Има ли карти уште? Има, да. Има уште некои карти. Како може да ги набават, затоа што споменавме околу 20 на луѓе максимум? Преку купи карти за се. Има уште неколку, уште некои 4-5 карти се останати. Ја повикувам публиката. Да, брзо одат картите, бидејќи е лимитиран бројот на гледачи. Цената е 1200 денари.
тоа исто да напоменеме, за театарска представа тоа можеби во македонски услови не е малку, но бидејќи ова не е театарска, само театарска представа, него ова ние го нарековме целосно искуство или на англиски total experience. Така во таа цена влегува и храната, и пиењето, и целиот тој искуството, да, искуството. А ова е некој минимум што ние некако го израчунавме, бидејќи реално треба да има малце поскапа картата, но некако дојдовме до тој баланс што може човекот да плати за едно искуство, да си дозволи. И сега ако двајца излезе на пример на вечера, знаеме какви се цените во рестораните и сигурно ќе биде и поскапо од ова што ќе го платат кај нас на представата. Така да со се пиење, предјадење, главно јадење и вечера. И десерт. Да, и десерт. 20 евра по човек. Игра. И плюс театарски игри. И музика. И директен контакт, тоа исто сакам уште еднаш да го нагласам, тоа не го спомена, директен контакт со актерките, со перформерите во овој перформанс, после представата е нешто можеби најскапоцено за публиката за овие некои 16-ти, што ги изигравме до сега. Тоа им е најубавото чувство, затоа што најчесто, не кажам дека тоа е добро или лошо, него како реагира публиката, најчесто тие реагираат баш на тој момент дека после веднаш можат нешто да споделат со нас своето чувство, и тоа им е некако најдрагоцено секогаш тоа. Па да, затоа што е ретка можност. Да, ретка можност, бидејќи во класичен театар, нели, завршува се, фала многу пријатно, а овде има буквално и понекогаш ти доаѓа, нели, да споделиш, да кажеш ми се свиѓа, не ми се свиѓа, или така да тоа да си размениш емоција. Цел еден комплет. Одлично. Фала ви многу, ја надминавме минутажата одамна. Ама секогаш одвојуваме минути за вака убави работи. Ви посакувам успешна изведба. Не се сумнувам во тоа дека така ќе биде утре, 17 часот Макабар во Скопје, и ви посакувам уште многу други успешни изведби, да менуваат и локации, ама емоциите кои што ги пренесувате не се менуваат. Многу благодарам за поканата. Благодарам.